Псалм 109 според православниот превод, а Псалм 110 според останатите преводи. Христос, вечен цар и првосвештеник. Му рече Господ на мојот Господ: „Седи од мојата десна страна, додека ги ставам непријателите твои во подножјето на нозете твои. Жезолот на твојата сила ќе ти го прати Господ од Сион, владеј меѓу непријателите свои. Подготвен е твојот народ за денот кога ќе ги поведеш своите војски на светите гори. Како роса од утробата на зората, со тебе се младите борци. Се заколна Господ и нема да се покае: Ти си вечен свештеник по чинот Мелхиседеков. Господ, кој од твојата десна страна, во денот на гневот свој, тој ќе ги порази царевите. Ќе изврши суд на народите, ќе ја исполни земјата со трупови, ќе ги скрши главите на многумина на земјата. Од потокот на патот ќе пие и затоа високо ќе ја крене главата.“